Во ковид одделението на интерно во Кочани се лекуваат 15 пациенти, од кои шест со полесна клиничка слика и се третираат како дневни случаи, а останатите девет се хоспитализирани во ковид одделението. Од нив пет пациенти се со потешка клиничка слика и постојана кислородна поддршка, информираат од Општа болница со проширена дејност Кочани. Директорот, доктор Александар Серафимов, додава дека двајца од хоспитализираните пациенти се со примена само една доза на вакцина. Бројот на активни случаи позитивни на ковид-19 во Кочани, според последниот извештај на Министерството за здравство, се искачи на 133. Во однос на вакцинацијата, од Општа болница информираа дека од денеска започнува втората фаза на вакцинирање со теренски екипи за жителите во руралните средини. Теренската вакцинација ќе се реализира во наредните денови. Истата е доброволна и поради тоа здравствените работници апелираат до граѓаните на што помасовна вакцинација, бидејќи само така може да се заштитат од ширењето на коронавирусот.